Лидерот на штипските студенти, 27-годишниот ГС, проневерил над 30.000 студентски евра, утврди полицијата. Тој од јануари 2013 до мај 2015 година, спротивно на овластувањата и статутот на студентскиот парламент, на фирми уплатил сума од 5,6 милиони денари. Од нив, 1,4 милиони ги уплаќал на своја рака и без валидна документација. На повеќе правни и физички лица незаконито им исплатил вкупна сума во износ од 1 409 232 денари, на тој начин што плаќањата ги вршел противправно врз основа на фиктивна книговодствена документација, за која сума им овозможил да се стекнат со противправна имотна корист, а на штета на здружението. Освен на други, човекот кој бил избран да ги штити студентските права, нивни пари си префрлал и на себе. Во неколку наврати противправно за себе присвоил вкупна сума во износ од 509.071 денари, на начин што од сметката на здружението на неговата лична трансакциска сметка и на сметката на неговата фирма Гомакс Уно Штип, противправно, без никаков основ и без покритие ги префрлил паричните средства. ГС, кој е претседател на студентскиот парламент, речиси од неговото формирање, од денес, освен со пари и индекс, е и со кривична пријава од полицијата за злоупотреба на службената положба и овластување. Дополнително, дискутабилно е и прашањето дали тој, како постдипломец, воопшто имал право по дипломирањето да биде на чело на оваа студентска организација.